После доброто искуство што Скопје го имаше со Винтерленд, еве не, денеска да го најавиме и официјално вечерашното отварање на Самерленд. И некако логично, во зимото е зимска земја, во летото е летна земја и овдека на Школка, каде што ќе биде лоциран Самерлендот, почнувајќи од вечерва па се до крајот на месецот, граѓаните на Скопје ќе можат да уживаат секоја вечер во богата музичка програма, меѓутоа и со разни други забавни елементи и моменти. Во Чили енд Фан зоната ќе може да уживаат на борд, на флипери, на фудбалче, на PlayStation и така што очекувам дека ова ќе биде едно место кое што во јули месец, кога е обично и се празно, сепак сме за нијанса послободни отколку во текот на останатиот дел од годината, ќе обезбедиме за скопјани пријатно место каде што во текот на овој месец ќе може да ги поминуваат своите слободни сати со цел да и на вака топлото време дадеме колку толку можност на скопјани да се разладат и да се рекреираат, да се дружат меѓу себе, така што очекувам дека ова ќе биде веќе полека да стане една традиција и во текот на зимото и во текот на летото на Скопје да понудиме нешто што досега го немало и еден поинаков начин на дружење помеѓу скопјани.